Центарот за култура Бели Мугри објави конкурс за учество во финансирање проект од национален интерес во културата. Станува збор за манифестацијата Нов културен бранд 2017, која што е на иницијатива на новото раководство на Националната установа Магистар Александра Димитрова, која што е назначена за в.д. директор на Центарот. Како што изјави Димитрова, Центарот за култура се нуди како една од можните локации за реализирање на предлог проектите на субјектите на кои што се однесува конкурсот, а тоа се автори од областа на културата, здруженијата на граѓани, асоцијации, чадор организации и неформални групи. Манифестацијата Нов културен бранд 2017, според одлуката на Министерството за култура на Република Македонија, ќе се реализира во месеците септември, октомври и ноември, односно сѐ до искористувањето на средствата наменети за оваа манифестација. Од Министерството за култура на Република Македонија сметаат дека манифестацијата Нов културен бранд ќе биде можност за докажување на автори од областа на културата, здруженија и организации со интересни програми и проекти кои ќе имаат национален интерес во културата. За повеќе информации за пријавување за учество, сите заинтересирани субјекти можат да побараат во Националната установа Центар за култура Бели Мугри и на веб страната на Министерството за култура на Република Македонија.